Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Би сакал денеска да ве известам дека Одделението за здравствена заштита, заштита на децата, социјалната заштита при Општина Куманово информира дека вчера објавивме јавен повик за прибирање на предлог проекти за финансиска поддршка за спроведување на превентивните активности за унапредување на здравјето преку кампањи од областа на здравствена заштита, каде што ќе имаат можност сите правни здруженија и други правни лица од Општина Куманово да аплицираат за тековната 24-та година. Со таа цел, за унапредување на граѓаните на Општина Куманово на локално ниво, како исто така и успешна реализација на програмата за спроведување на општите мерки за заштита на населението од заразни болести за 24-та година, го распишуваме овај јавен повик, каде што ќе имаме финансиски импликации, тоест финансиска поддршка за спроведување на превентивно-промотивните активности за унапредување на здравјето преку кампањи од областа на здравствената заштита. А теми на кампањите кои ќе се спроведуваат ќе биде злоупотреба на дрога, превенција на тинејџерската бременост, сексуално преносливите болести, подигнување на свеста на родителите за поголем опфат за вакцинација, рутинските здравствени прегледи и скрининг за болувања. Јавниот повик, како што напоменав, е објавен вчера на 21.10.2024 година, согласно правилникот донесен од страна на градоначалникот, и ќе трае 7 дена. Критериумите, потребната документација, како и рокот и начинот за составување на барањата се детално објаснети во самиот јавен повик, кои ќе бидат, кои се веќе истакнати на kumanovo.gov.mk. Како поднесители на предлог проектите за остварување на правото на финансиска поддршка за спроведување на превентивните активности за унапредување на здравјето во областа на здравствената заштита на територијата на Општина Куманово можат да се јават здруженија, други правни лица, кои делуваат во делатноста на здравствената заштита и други правни форми. Финансиската рамка за спроведување на овој јавен повик се распишани од буџетот на Општина Куманово за тековната 24-та година и се од план, тоест од програмата за спроведување на болести и општи мерки на населението за тековната 24-та година. Би сакал да кажам дека финансиската рамка е од 100.000 денари. Исто така би сакал да се заблагодарам на сите здруженија и правни лица кои веќе се вклучија претходната година со предлог проекти и проекти за спроведување на превентивните активности и би сакал да им дадеме можност на нови здруженија кои ќе пројават интерес да учествуваат во овој јавен повик кој ќе биде од големо значење на сите граѓани на Општина Куманово. Исто така ве известуваме дека рокот на јавниот повик за примирање предлог проекти за организирање на културни манифестации на Општина Куманово за тековната 25-та година се продолжува за дополнителни 15 дена. Имено рокот за поднесување на предлог проектите се продолжува од денешен датум, 22.10, заклучно со 5.11.2024 година. Критериумите, како и потребната документација се јавно објавени во самиот јавен повик. Ова го работиме затоа што веќе имаме многу организации кои имаат проблем со издавање на некои дополнителни документи, за да бидат комплетни, да им дадеме шанса на многу нови организации, нови дополнителни млади лица да допринесат културните знаменитости во овој град да се зголемат и во таа пригода ние им излегуваме во пресрет и сакаме да имаме многу повеќе проекти од кои, се разбира, најдобрите ќе бидат изберени, ќе бидат ставени во програмата за тековната 25-та година.